Мендух Тачи е реизбран за претседател на Демократската партија на Албанците на денешниот шести конгрес на партијата. Во својот говор Тачи потенцира дека политиката на партијата останува да се движи во иста насока, затоа што Албанците во земјава се веќе изморени од големата политичка, економска и културна деградација која им се случува. Донесовме резолуција која не обвезува како претседателство макотрпно да работиме и да ги реализираме програмските цели и определби на Демократската партија на Албанците. Многу брзо на сите ќе им биде јасно оти невозможно е да оди напред Република Македонија без еден сериозен и конструктивен диалог со Демократската партија на Албанците за нејзините програмски определби. Одлуката да се вратат во собранието по двомесечниот бојкот е веќе донесена. Потребно е само да се формализира во текот на идната недела. Прво, јасни се препораките, не дипломатски да кажам, од Европска Унија и Соединените Американски Држави, тие бараат да се вратиме парламент. Јас ќе продолжам да се однесам и како претседател и мојата партија, нашата партија така ќе се однесува партнерски кон Европската Унија и Соединетите Американски Држави. Не сакавме денеска да го преоптоваруваме Конгресот со таквата одлука. Фактичката одлука, мислам дека во текот на неделата ќе донесе Централното собрание. Тачи беше единствениот кандидат предложен од сите ограноци на партијата. На шестиот конгрес присутни беа 680 делегати, кои со неговиот реизбор уште еднаш докажаа дека се за програмската определба и платформата на партијата.